Добар ден! Во пресрет на Женевскиот мотор шоу ни стигнуваат повеќе новости. Јасно е дека трендот на големите смотри е во опаѓање, па оние кои не закупуваат саемски простор се трудат да ги комуницираат своите производи на алтернативни начини. Сепак, телевизијата е традиционален извор на информации, а денеска покрај престојните новитети ќе ви ја пренесеме атмосферата од Майнц, каде најголемото независно европско жири ја одржа својата гала вечер по 19-ти пат. Го тестиравме BMW 520 со X-Drive и M пакет на опрема. Му посакуваме добре дојде на неговото величество Golf 8, а започнуваме со флеш вестите. Осмата генерација на деценискиот европски бестселер Volkswagen Golf ја доживеа својата македонска премиера. Тој и Кајнас уште од времето важе за успешен автомобил и затоа со нетрпение се очекува секоја негова наредна генерација. Оваа што ја гледате се карактеризира со новите технологии кои му донесоа целосна дигитализација, но воопшто ги нема загубено познатите квалитети по кои се ценеше. Така интуитивноста е надградена со нова димензија базирана на системите за асистенција на возачот. Еволуцијата започната пред 45 години продолжува со наново поставување на стандардите во класата која го носи неговото име, која генералниот директор на Porsche Македонија Златко Муцунски ја потврди со 35 милиони купувачи кои Golf ги освои во своите досегашни 7 генерации. Оваа најновата ќе продолжи со засилено темпо благодарение на големиот скок што го прави, што дизајнерски не може да се забележи на прв поглед. Тоа, впрочем, според зборовите на бренд менеджерот на Volkswagen Владимир Димитровски е резултат на стратегијата на марката која налега Golf секогаш да остане Golf, бидејќи основниот концепт е безвременски и го дефинира брендот со децении. Сепак, факт е дека новиот Golf 8 ја прави одржливата мобилност достапна за многу луѓе, иако во прв момент тие ќе бидат резервирани заради стартната цена која кај нас изнесува скоро 25.500 евра. Но тоа се однесува за засега достапните верзии на кои во иднина ќе им се придружат и подостапни изведби. Сепак, за кои да зборуваме, сите ќе може да се пофалат со подобрената економичност и до 17% и технологии кои во секој случај ќе оправдаат цената. Заедно со новиот Golf во Македонија пристигна и Porsche Taycan. Како представник на едно ново време, тој со својот електричен погон ќе ја предводи иднината на марката, од која во наследство ги доби спортските, но елегантни линии. За перфектната аеродинамика се крие модерен и софистициран интериер во кој тишината владе. Истото се случува и кога ќе се дознае неговата цена, која кај нас наближува до 200.000 евра. Место кон Женева, Опел тргна кон далечниот исток. Марката од Руселска им објави дека се враќа во Јапонија. Според предходно утврдениот план за делување, извозна офанзива на Опел ќе продолжи со овој доста важен пазар. Тоа е еден од најголемите во светот и според зборовите на генералниот директор Михаел Лохшелер, присуството на него е од големо значење. А Опел таму има одлична репутација како германска марка, иако технологиите со кои ќе настапи се француски. Стартот е предвиден за наредната година кога ќе бидат лансирани мултифункционалниот Combo Life, компактниот кросовер Grandland X и секако Corsa, која таму може да има и друг назив. Значајно е и тоа што таа на јапонските купувачи ќе им биде понудена и во својата електрична верзија. Останатите модели ќе бидат лансирани подоцна. Враќањето на Opel во Јапонија е доста важен чекор за компанијата кон зголемувањето на профитабилноста преку извозот, кој се очекува да опфати околу 20% на производството. Запрен од политиката на General Motors и покрај неколкуте обиди на Opel во минатото, остана закован за Европа. Затоа и глобализацијата на марката сега е приоритет и досега се освоени 20 нови пазари. Последни во низата се Колумбија, Еквадор и Русија. Инаку групата PSA во Јапонија е присутна со марките Peugeot, Citroën и DS и лани продаде 15.600 возачи.
завршуваат последните подготовки за производство на најсилниот серијски автомобил во светот Lotus Evija. Британските инженери ги финализираа прототипите со кои ќе се извршат последните тестирања, а готов е и погонот во фабриката во Хетел. Тој специјално е направен токму за него, каде рачно ќе бидат изработени 130 примероци, секој по цена од околу 2 милиони евра. Овој хиперавтомобил, за кој британците велат дека се однесува како звер, а изгледа како убавица, располага со електричен погон од 2000 конски сили. Тежок е 1680 кг, а забрзува до 300 км на саат за 9 секунди. Батериите, сместени централно, му овозможуваат возни свойства и автономија до 400 км. Првите купувачи на Lotus Evija ќе ги добијат своите возила ова лето. Со него Lotus се враќа меѓу влијателните актери на автомобилската сцена, овој пат под закрилата на Гили. Како ќе изгледа возилото на иднината? Ке има предни светла кои личат на лавовски заби. Лавовски заби? А дали ќе лета? Не, тоа е смешно. Ама ке има 3D инструмент табла со сите потребни информации. Дали можеш да го нацрташ тоа возило? Јас не цртам толку добро, но може нешто како ова. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија. По сите карактеристики. Quiz. Query. Try. Spy. Take cover. Go for a swim. Go on a whim. Go outside in. And inside out. Look once, look twice. Follow a compass, not a clock. Never stop discovering. Комбинацијата бизнес и забава или спортска динамика и елеганција на луксус. Звучат неостварливо, но реално се. Кај Audi Q8. Го добивате со Porsche Leasing пакет, 36% учество, 3,6% каматна стапка и 3 години каско. Audi Q8 е еден. Porsche Македонија. Метрополис, број 1 радиомрежа. Едноставно, до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Peugeot ги објави првите детали за својот пикап кој ќе носи назив Landtrek. Иако не се така популарни во Европа за ваквите возила, сепак постои интерес. Но, оние на кои им се допаѓа овој модел на Peugeot ќе останат разочарени, бидејќи е наменет само за пазарите во Јужна Америка и Африка. Тоа е до некаде и логичен потек, бидејќи таму на големо се уште се возат прастари примероци од 504 во пикап верзија.
Лентрек, за разлика од пикап верзијата на 504, може да биде и релативно модерен пикап со современи технологии. Она со што сепак ќе ги привлекува купувачите е носивоста од 1,2 тони и просторот за багаж кој може да собере 3 евро палети. Иако Peugeot тоа не го објави, се знае дека е базиран на моделот на неговиот кинески партнер Чанган, развиен заеднички. Робустноста му е нагласена со грубите пневматици, а издржливоста со посебна заштита на подвозјето. Верзиите за работа ќе имаат груби пластични браници, а оние за слободно време хромиран ролбар над кабината. Тоа може да биде единична или двојна со 6 седишта, а постои и верзија само како шасија погодна за разни надградби. Погледот во внатрешноста открива изненадувачка количина модерни елементи. Пред возачот се наоѓа управувач со два крака инспирирано 3008, а на централната конзола 10-инчен екран чувствителен на допир сличен на оној во 508. Инфозабавниот систем има хард диск со 10 гигабајти, два USB порта и поддржува Apple CarPlay, Android Auto и Bluetooth конекции, а клима уредот е двозонски. За безбедноста ќе се грижат камерата од 360 степени, предупредувањето за напуштање на лентата на движењето и слични електронски асистенти кои ги познаваме од автомобилите. Меѓу нив се и Hill Assist системот кој го контролира возилото на стрмни падини и Trailer Swing за стабилизација на приколка која максимално може да биде тешка 3,5 тони. За погон се задолжени два мотора. Дизелот 1,9 литарски Euro 4 со 150 конски сили и 6 степен мануелен менувач. Во земјите каде бензинот се преферира, Peugeot Landtrek ќе биде на располагање со 2,4 литарски Euro 5 мотор со 210 коњи кој опционално може да биде спарен со автоматски менувач. Погонот стандардно е назад, а постојат варијанти и со погон на сите тркала и редуктор. Додека Кюниксек од петни жили се труди на Бугати да му ја зеде титулата најбрз на светот, пристигнаа вести за појавувањето на уште еден претендент за истото. Овој пат американски од компанијата со чудно име Singer, лоцирана во Лос Анджелес. Означен како 21C, веќе еден поглед на овој ултраспортист е доволен за да се свати дека може да стане новиот шампион. Изгледот му е неверојатно атрактивен и подсетува на болид од Леман серијата. Посебно плени задниот дел со поврзаните лед светла и масивниот спојлер. Витката силуета ги наговестува неговите 1250 хибридни конски сили, но и перформансите. А тие едноставно оставаат без див. Singer 21C забрзува до 100 км на час за едва 1,9 секунди, а максималната брзина му изнесува 432 км на час. Според американците, располага со 2,9 литарски V8 Twin Turbo мотор од собствена конструкција кој се врти до 11.000 пати во минута. Менувачот е 7 степен секвенционален, а двата електромотора напред му обезбедуваат погон на сите 4 тркала. При неговото конструирање се користени врвни технологии, како што се јагленородните влакна и компоненти добиени со 3D печатење, заради што е тежок само 1250 кг. За идеален распоред на тежината, двете седишта се сместени едно за друго. Во план е производство на ограничена серија од 80 примероци по цена која не може да се предпостави колку ќе биде висока. Финансиската состојба во која живуркаме често не принудува да ставиме гориво во резерварот само толку колку што ни е потребно тој ден. Но, возејќи постојано под резерва, се соочуваме со дилемата за колку уште километри нашиот автомобил има гориво. Дознавањето на одговорот на ова прашање нималку не е пријатен. Во тоа нема многу да помогнат ниту борд компјутерите. Бројките што ни ги покажуваат се пресметани врз основа на некои предпоставени параметри, а не на реалната потрошувачка и количината гориво што ни преостанала. Затоа и најдобар совет е никогаш да не се ослонувате на она што го гледате.
Верувале или не, и германците ја имаат истата дилема. Затоа и се зафатиле да истражуваат кои автомобили колку може да поминат откако ќе се запали сијаличката за резерва. А резултатите, благо кажано, се надвор од секоја шема. Јасно е дека преостанатата километража зависи од стилот на возење, патот по кој се патува или пак од квалитетот на горивото што го имате. Но вистина е дека генерално правило не постои, ниту кај возилата со поголем резервуар или пак кај оние со поголема потрошувачка. Врз основа на тестираните 96 модели на автомобили, тие заклучиле дека преостанатата резерва најмногу зависи од самиот производител, односно како тој пристапил кон овој проблем на возачите. Меѓу нив најфер се покажа Волво, чиј просек изнесува 95 километри. Следат моделите на Форд, кои ќе ви дозволе да поминете уште 88 километри откако ќе се запали сијаличката за резерва. Истата бројка е забележана и кај Лексус, а Volkswagen и BMW се за само 1 километар пократки. Треба да се спомене и тоа дека шампион меѓу поединечните модели е Passat, чија автономија во црвено изнесува 120 километри. На петото место на спротивниот крај од табелата се најдоа корејските возила со 74 просечни километри, а следи Mitsubishi со 72. Не е изненадување дека моделите на Porsche се во состојба за само 70 поминати километри со испразнет резервуар. Но тоа не може да се каже за Fiat, чии возила ќе извозат само уште 67 километри. Најлошиот резултат го забележа Mini со преостанати едва 60 километри откако ќе се запали сијаличката за резерва. Најважно сепак е да не дозволите никогаш да не останете без капка гориво. Имено, со текот на времето во резерварот се собира нечистотија која не смее да навлезе во софистицираните системи за вбрзгување. Не треба да ви кажеме дека дефектите што ќе настанат се скапи, а поправките комплицирани. Но доколку го исцедите вашиот автомобил возејќи го во црвено, токму тоа ќе се случи. Германскиот Майнц беше домакин на годинешното свечено доделување на Аутобест наградите. Пред јубилејната 19-та поред гала церемонија на најголемото независно европско автомобилско жири, кое опфаќа 31 земја, меѓу кои и Македонија, поминаа во иновативен стил со два анимирани лика – Мис А и Мистер Би. Тие, во улога на водители, приредија настан во кој уживаа бројните гости од автомобилската индустрија и секако добитниците. Титулата Best Buy Car of Europe, односно автомобил кој нуди најмногу за својата цена, годинава ја доби Opel Corsa со освоени вкупно 17.617 поени. Близко до неа, на само 157 поени, беше втората генерација на Peugeot 208, а третото место се најде Skoda Kamiq, а следеа Renault Clio и Nissan Juke. Успехот на Opel беше комплетиран со признанието Man Best, кое отиде во рацете на првиот човек на марка од Руселскајм, Михаел Лохшелер. Компани Бест наградата заслужено е освои кинескиот Гили, кој со години наназад е меѓу најбрзо растечките автомобилски производители во светот. Како еден од најуспешните на денешницата, главниот дизајнер на Hyundai и Kia групата, Лук Донкер Волке, со задоволство ја прими дизајн Бест наградата, додека Смарт Бест признанието го заслужи личниот асистент Лаура на Шкода. Во последно време технологиите се заштитен знак и на Мазда, која за својот Skyactiv-X мотор беше наградена со Техно Бест признанието. Jaguar Land Rover пак со ClearSight Rear View Mirror и ClearSight Ground View технологиите освои Safety Best наградата, а Volkswagen за пресвртот со електричниот ID3 се закити со Eco Best признанието. Во име на легендата на автоспортот Ники Лауда, наградата Sport Best ја прими неговиот брат, додека актуелниот председател на FIA Жан Тод стана новиот член на Auto Best алејата на славните. Трката за Auto Best 2020 заврши, а наредната веќе започна. За еден автомобил да ја добија титулата мора да представува најдобра понуда за повеќето европски купувачи. Цената, сервисната мрежа, снабденоста со резервни делови и разновидоста на понудата се најважните критериуми во процесот на гласање. Дизајнот и новите технологии се исто така важни. При одлучувањето за победникот, Auto Best жирито веќе 20 години користи транспарентен систем на гласање,
кресање со сложена шема од 13 критериуми. Два основни предуслова за уживање во возењето се доброто време и добар автомобил. Денеска го имаме на тест BMW 520 дизел со 8-степен автоматски менувач, 190 конски сили и X-Drive, односно погон на сите тркала. Тоа ни инспирира да дојдеме во зимскиот центар Маврово, кој денеска не личи на зимски, туку на пролетен центар, а пустите патишта околу езерото ќе ни послужат како тест полигон за BMW 520D во M пакет на опременост. Возачот е сместен убаво на седиштата кои се извонредно изработени. Погледнете, не само што се добро изработени, туку се и трендовски. Оваа школкеста позиција на самите седишта ве држи суверено додека возите, но удобството е одлично. Пуританскиот дизајн на целата предница е потпис на BMW. На централната конзола и централниот гребен се сместени повеќе функции, но оние што се најнеопходни за возењето можете да ги контролирате преку мониторот осетлив на допир или преку веќе препознатливото овално ротационо копче. Воланот е робусно изработен и гломазен, но ви дава одлично чувство за целиот автомобил во возењето. Ова е лимузина долга скоро 5 метри. Јас сум удобно сместен на возачкото седиште, но да видиме што нуди на задната клупа. И просторот на задната клупа е многу добар. Можете да го спуштите и наслонувачот за раце, а гледате колку простор имам за колениците и за главата. Имате навистина одличен простор. Некако пред година и пол, кога ја возев М5-ката на Нурбургринг, има впечаток дека има многу помалку простор на задната клупа, но ова сега што е тука приложено е повеќе од добро. Но вистинската природа на BMW 520 се гледа во возењето. Благодарение на X-Drive-от се чувствува робусноста на целиот автомобил, како да го мелете асфалтот уште од почеток. Јас веднаш на почетокот на возењето уклучив во мод спорт, бидејќи BMW е спортски ориентирана марка. Па тоа ми дозволува малку и задниот дел да фрли и да се поигрувам со управувачот кога сум во големи свиоци и влегувам во нив со нешто поголема брзина. Но тоа е убавината на возењето на модел кој има 4x4 погон. Бидејќи во свиоткот влегувате со поголема сила на задните тркала, а излегувате со поголема сила на предните тркала. Секако дека ви дозволува малку да се почувствувате важни, бидејќи ви дозволува задницата да плови и да ја управувате со управувачот онака како што мислите дека треба да го наместите автомобилот. Инаку, целиот склоп на BMW е супериорен. На мене од оние премиум марки најмногу ми се свиѓа поради неговите возни свойства. Едноставно, баварците знаат да направат извонреден автомобил. На прв поглед, дволитредниот мотор од 190 конски сили е мал, но
тој е добро димензиониран и за погонување на оваа робусна каросерија, но и за да го издржи X-Drive погонот, односно погонот на сите тркала. Мене ме изненади што во моето возење со кое, во кое поминав нешто повеќе од 600 километри, ме изненади економичноста. Иако го возев доста агресивно, потрошувачката изнесува просечна 7,9 литри, што е за секоја пофалба. Но, BMW 520 е бизнес лимузина и повеќето возачи ја купуваат за себе, а не за такси превоз. Па затоа може би и не е толку битен просторот на задните, на задната клупа, туку е битно она што се случува околу возачот. А веќе реков дека пуританскиот дизајн на внатрешноста на BMW е извонреден. Нема многу копчиња, нема многу прекинувачи, но во секој момент знаете што ви треба и каде се наоѓа. Кога сме веќе кај опременоста на оваа лимузина, морам да споменам и да искритикувам неколку ставки кои не би смееле да отсуствуваат од една вака богато опремена лимузина. Пред се, немате влез, односно отключување и заклучување на возилото без да го употребите клучот. Исто така, нема индуктивно полнење на телефоните, што е сериозен пропуст. Ако под лупа ја ставиме оваа лимузина, може би ќе најдеме уште неколку забелешки околу опременоста, но се разбира дека повеќе има плусови отколку минуси. Кога сме кај минусите, ќе кажам уште една работа, а се однесува до 8 степениот автоматски менувач. Тој работи безпрекорно, но ако имам M пакет на опременост, а M е најмоќната буква во светот на автомобилите, тогаш логично би било да имам и прекинувачи за менувањето на брзините зад управувачот, но тоа тука го нема. Секако дека може и мануелно да се менуваат преносите преку палката на менувачот, но мислам дека синобелиот пропелер заслужува да има и шифтери зад својот симбол. Инаку, забрзувањата се моќни. Иако е само дволитарски моторот и има погон на сите тркала, тој забележува забрзување од стоечка позиција до 100 км на час за 7,9 секунди, што е респектабилен резултат. А што се однесува на управувањето, амортизацијата и целиот механички склоп на автомобилот, капата долу. Ми дозволува да се поигрувам, а тоа е она што мене ми треба и што го почитувам кај секој автомобил. Да ми дозволи јас да го управувам, а не електрониката да ми налага кога и како треба да ги сопре моите емоции или мојот стил на возење. Јас уживам во возење во бидејќи на патот околу Мавровското езеро скоро и да нема автомобили, а затоа можам и полека да дрифтам и да уживам во преносот на сите 4 тркала. Веруваме дека и вие уживавте во овој пренос од Маврово. Ви посакувам се најубаво и се гледаме за 7 дена. Пријатно.